Da, vi slušate i gledate radio što se gleda na programata na Radio Pela. Kako što znajete, во нашата најава на нашата Facebook страница најавихме дека имаме еден интересен разговор со една млада личност која што ми се чини дека има 11 години, ако сгрешам ќе ме поправи. Една личност која што јас кога ги работев оние фотографии, оние видеа за да го припремам овој разговор, мене ми изгледаше многу интересно затоа што момчето знае што сака да направи и знае како тоа сето убаво да го искомбинира и да направи една прекрасна креативна рачна изработка. Јас ќе се обидам да исконтактирам со младиот Кирил, дали го имаме на линија. Добар ден за Кирил. Дали сме тука? Да, тука сме. Одлично, одлично. Јас, Кирил, навистина ти честитам за се она што знаеш и умееш да го направиш, затоа што, еве, јас вака прв пат те гледам, ти мене не ме гледаш моментално, но ме слушаш, но мене ми е многу мило кога имам една ваква личност, која што, како што кажав, знае што треба да направи со се она што му иде прирака да го направи, да го искреира и да тоа да биде една прекрасна рачна изработка. Најпрво да ги запознаеме нашите гледачи, односно слушатели, кој е Кирил, од каде е Кирил, колку години има, што во суштина сака да прави и ќе видат сите оние наши гледачи во текот на разговорот што умееш да правиш. Ајде да им се представиш на сите наши гледачи, односно слушатели. Добар ден, јас сум Кирил Георгиевски, имам 12 години и сум одресен. Ред се да ви се заблагодарам на поканата што ме поканивте да сум ваш гостин. Денеска јас ќе ви ги презентирам моите рачни изработки кои што ги правам. Одлично, рачни изработки. Од колку години ти е рачни изработки ги правиш ти? Мислам дека од 2-3 години негде тука. Мислам дека од тогаш ги правам овие изработки. Од каде идејата, кој те натера да правиш, дали сам ти текна, дали мама, тато, некој од твоите роднини, пријатели? Преку гледање на интернет такви креативни работи и јас се научив да ги изработувам. Супер. Имаш, рече, 12 години, тоа го правиш веќе многу години наназад. Кажи ми, еве, кога ќе гледаш на интернет, дали кога гледаш на интернет, веднаш ти иди некоја идеја да земиш што и да е нешто пред тебе, па да го направиш и ти слично како тоа или може би по-добра? Да, и то многу такво нешто ми иди да го направам и ги правам тие работи. Добро, еве да им кажеме на наши гледачи, односно слушатели, што најчесто сакаш да правиш, дали може би сакаш да правиш нешто што е поврзано со празници, може би сакаш да правиш нешто што е од секојдневието. Ајде еве да ми кажеш мене која ти беше првата твоја рачна изработка. Дали се сеќаваш? Мојата прва рачна изработка ми беше овај велосипед. Овај велосипед направен од пластелин, стапчиња од чачкалици за скара, ражнич, и натре исечени хартија во боја како лини. Mm-hmm. И го украсив вака, го направив. Супер. Ете така да го оставиме малку, јас само да ја зголемам твојата. Ете така. Значи овде ти ни објасна што има овој велосипед, но за да го направиш овој велосипед, сигурно треба да се помачиш. Како го изведе сето ова, колку време ти требаше да го направиш овој велосипед и не те нервира кога правиш вакви работи? Направам баш секојдневно. За овој точак ми требаше да го направам само во 10 минути. 10 минути? Да, во 10 минути, бидејќи брзо го измислувам и брзо го правам. Е, добро, еве, правиш, треба нешто, во моментов треба нешто да каснеш, не знам, мајката ќе те викне и другарите, или кога правиш, се тука си се фокусираш и не излегуваш никаде. Да, јас немногу сакам да ги правам креативните работи, бидејќи ми се многу добри и убави, и многу убави. Аха.
Добро, ајде да видиме уште некоја рачна изработка. Имаш при себе да дзирнеме дел од твојата колекција? Имаме. Тука имаме барниково дрвце, кое е правено од тука долу има дрво. Одлично. Одлично. Тука имаме спреј во кој изгледа како на снег и јас го напрасав тука и ова барниково дрвце го залепив натре во ова дрво. Аха, од каде го најде тоа дрво? Некој ти помага кога треба да направиш такви работи? Дали ти помагаат твоите другари можеби? Мајка ми најмногу ми помага кога треба да суредам масата, кога ќе ми е така полна со работи, кога ќе правам нешто. Е, сега, ова дрво треба ти уште нешто да му направиш на тоа дрво за да изгледа како што треба таа рачна изработка или само се лепи, што се прави? Само и лепа ми правам и така е вака дојде некако. Аха. Кажи ми, овие твои рачни изработки некој ги има видено? Да, ги имат видено кога ќе ставам слика на Facebook, правам и некои видеа на Facebook како ги правам моите рачни изработки. Добро, јас еве ќе се потрудам додека разговараме да пуштам едно неколку видеа, ќе ја намалам твојата малце да видиме и како тоа изгледа. Ние си разговараме и понатаму, ајде да видиме уште некоја рачна изработка. Уште една рачна изработка имаме ова тука. Кој што е правено од тегла која е за фрлање. Тука имаме некоја пуфка, новогодишна пуфка, и тука се ставени стапчиња за ражвич, за скара, и шишаркиве ги залепив со силикон, и ги напојав со бел и златен спреј. Значи ти си решаваш сам што ќе декорираш на твојата изработка. Еве ако не биде силикон, тогаш што правиш? Или мора? Мора со силикон, пошто со друг лепак не може. Аха. Добро, додека разговараме, нашите гледачи можат да видат како ти во едно од твоите видеа правиш некоја рачна изработка. Одлично, јас ти благодарам што вака ни покажа. Ако имаш уште некоја рачна изработка, можеш слободно да ја покажеш. Гледам позади тебе има некоја изработка која што верувам дека ти ја имаш направено, тоа за нова година, така? Да, така е. Тука имаме стапчиња во боја. Стапчиња во боја и залепени се со силикон, како кошниче. Супер. А ова дозвола мрежа од вреќа и ова ќе служи за великденски јајца. Кога за великден, тука јас ги ставам моите јајца. Ова мене доста креативно ми изгледа, значи супер си направил една твоја предпоставка дека така треба да одиш по собирање великденски јајца, тоа е одлично, супер. Кажи ми, што велат на училиште, во кој училиште учиш? Јас учам во училиштето Гоце Делчев. Супер. Кој одделение си? Сега сум шесто, а уште неколку дена ќе одиме седмо. Добро, одлично. Што велат на училиште твоите другари? Дали имаш правено некоја рачна изработка на училиште? Да, правам рачни изработки и мојот омилен предмет на училиште ми е техничко, заради тоа што правам многу убави и креативни работки. Настаничката е многу одушевена од мене. Голем поздрав до неа. И јас кога ќе правам некои креативни работа, секој пат се израдува, бидејќи многу е воодушевена на мене, дека правам вакви убави и креативни работи. Добро, оние кои што прават вакви креативни работи како тебе, кои што учат на интернет, си имат направено и свој YouTube канал, си имат направено и своја Facebook страница, дали Кирил веќе го има направено тоа или планираш во иднина да го направиш и да го збогатиш твојот репертуар со вакви рачни изработки? Јас најмногу сакам да ги ставам овие изработки, креативни работи на Facebook страницата, да ги гледат луѓето кој е мојот талент. Од каде твојот талент? Зошто вакви рачни изработки? Зошто не фудбал? Бидејќи кога првпат започнав со фудбалот, бидејќи
од фудбал не се разбира баш до толку во фудбал, ја и гледам многу интересни и креативни работи. И затоа ги правам креативни работи. Аха. Што гледаш на интернет од страна на вакви изработки? Што најчесто сакаш да правиш, да пресликуваш, да го реализираш тоа кај тебе? Најмногу кога ќе го гледам видеото и одма го запамтувам што треба да залепам и што треба да правам. Мхм. Еве да речеме, јас сега сакам нешто да ми направиш кратко додека разговараме. Можеш да ми направиш нешто кратко? Не можам, бидејќи сега ги немам тие работи што ќе ми требаат. Аха, добро. Но, ако сакам еве јас да си порачам нешто да ми направиш, дали тоа Кирил ќе го направи од желба или тоа во иднина ќе го наплаќаш? Јас тоа ќе го направам од желба. Мхм. Што си направил еве некој да посака од твоите најблиски или некој твој другар или учителката на училиште? Што си направил од желба? Од желба можам и да направам пример како некој украс и и многу убав да биде тој украс со правење со рачни изработки. Добро. Од кои празници најмногу сакаш да направиш такви рачни изработки? Еве, правиш за Великден, правиш за Нова година, за други празници? Празник за Нова година си правам новогодишно катче, каде што таму ги ставам моите креативни работи. Mm-hmm. И таму има многу голема елка и кога ги ставам таму еве таа елка. Еве тука позади мене. Значи еве таа елка тука. Што е направена таа елка? Јас имам една фотографија која што еве ја пуштам додека кажуваш ти, но ова е елка, не е баш секојдневна. Од што е направена? Направена е од ламинат и направена е од онакви што се стават зелка и снеголки од стиропор. Одлична комбинација, значи ламинат, снеголки од стиропор и зелка, така? Да. Зелка. Не. Од овие што се стават на елка, да. Аха, добро. Украс. Добро, јас се збунив, реков зелка од каде на ламината, ама ајде. Додека ми покажуваш која е елката, еве можеме да ја видиме и одблиску како изгледа, но гледам и многу различни декорации имаш направено со за Великден, еве за Нова година. Што е тоа до елката зад тебе? Ова е новогодишна шкала која што е правена од стари дрва. Јас тука ги закојав со шајки. Mm-hmm. И го направив со сив спрей. И тука ги има некои, ова е правено од картон. Овие се некои стари дванчиња што биле. Ова е снеголка. Ова е елец дап. Ова е снешко, ова тука горе исто така се голка, ова е веќе, а оние скроз горе, тие изгледат, тие што се најгоре изгледат вака. Само да видат нашите гледачи како изгледат, јас ќе го зголемам ова, одлично, добро. Е, сега мораш да ми кажеш, рече дека си закоил шајки, некои деца како тебе не знаат ни чекам да држат. Тоа сам го правиш? Да, ова се сам си го правам, ако ми е во случај досадно. И ќе ми текне нешто на интернет да видам, дали... И кога ќе гледам нешто на интернет, одма ми иди во ум како треба да го направам, што треба да залепам. Е, сега за тоа да го направиш, треба цела соба да ја растуриш. Мама Билјана што вели на тоа? Затоа таа многу многу ми вика браво, така продолжи и јас така продолжувам. Значи браво, така синко, растурај, ич немај гајле, растурај собата. Мама ќе собира после и така. Да. Добро.
И таја по некој пат со мене така правит некои рачни изработки. Супер, супер. Тоа ми се допаѓа. Ајде уште еднаш да го видам велосипедот што ми го покажа. Дали може уште еднаш нашите гледачи да го видат? Ето го велосипедот. Ете така малку ке ете одлично. Значи ова е една декорација за сите оние кои што ни се вклучија покасно во овој разговор да видат дека ова е една лична рачна изработка на Кирил Ѓоргиевски од Ресен, има 12 години и тоа го прави со огромна желба и верба во себе, знае да го направи цело ова и рече Кирил за ова да го направиш ти треба колку минути? 10 минути. 10 минути, значи за 10 минути имате прекрасен велосипед, вака декориран со јајца, со што е ова? Ова долу е исечени, исечени во хартија во боја, такви ни мали линии. Мали парчи. Добро. И сега ова некој да ти го побара да го направиш, дали ќе го направиш вака исто повторно? Да, ќе го направам. Добро. Кирил, јас ти благодарам за тоа што одвои вака време да си поразговараме, да ги видиме твоите рачни изработки, да те видат нашите гледачи и слушатели. Оние да. Кои што сакаат да те запознаат, ќе треба да ја посетат твојата Facebook страна. Како се вика твојата Facebook страна? Мојата Facebook страна се вика Кирил Ѓоргиевски. Добро. Оние кои што сакаат да видат што умееш да правиш ти, се разбира, ќе треба да најдат начин да те исконтактираат. Пред да го завршиме разговорот, сакам да ми кажеш што имаш желба во иднина, што сакаш да правиш во иднина и кој би сакал ти да поздравиш во моментов и што би им препорачал на сите твои врсници? Прво сакам да си ја поздравам мојата наставничка наставничка Наде по ликовно и Маре по техничко, бидејќи тие две наставнички ми се умилени. Така, и ние ги поздравуваме и му велиме да те остават да го растураш цело училиште и да правиш рачни изработки во цело училиште и да те остават на мира, така? Да, така е. Добро, кажи ми сега второто прашање, што сакаш да бидеш во иднина, што сакаш да правиш, дали ќе продолжиш со ова работа, дали ќе се насочиш и професионално? Да, сакам да продолжам да правам рачни изработки, бидејќи со тоа можам да украсувам, пример, вратата. Имам и тука едно за на врата, мислам дека ви го покажав. Ајде да видиме. Ова кога ќе е нова година. Ова е правено од картон. Тука некои исушени од бор, онакви, како се викат, ги заборавив. Исушени се, ама до некој пат ги се поправат. Тука имаме шишарки што се златни набоени, со спрей, и тука имаме некои стари лампиони. Супер, супер. Значи, ти и не само што правиш рачни изработки, туку и знаеш да рециклираш стари работи, така? Да, исто како рециклација. Пример, мајка ми некои работи кога се зафрлање, ми ги дава, тоа сте ги чуваат да за правење некои украски ми текни и од јубре ќе направам украс. Супер, супер. Тоа е одлично што го правиш, продолжи да го правиш. Сега една порака до сите твои врсници кои што ти ги знаеш, кои што сакаш да им кажеш, што би им препорачал ти? Му препорачувам да прават рачни работки како мене и да украсуваат. Значи да го прават она што го сакаат и го умеат најмногу, така? Да. А ти умееш да правиш вакви рачни изработки и тоа како? Кирил, да имаш убав ден првин, да продолжиш понатаму да правиш вакви рачни изработки, второ. Да. Трето. Таму во училиштето се да растураш и се што не треба да го правиш во рачни изработки и во иднина, дај Боже да слушнат сите за твојата креативност и дај Боже ова твое хоби да прерасне во навистина некоја професионална определба во која што ти ќе се најдеш затоа што си го сакаш она што го правиш. Што ќе кажеш за крај?
За крај имам да кажам голем поздрав до сите гледачи што ме гледаат мене. И што те слушаат? Да, голем поздрав до нив и му препорачувам на тие деца што ме гледаат да ги гледаат моите видеа како јас ги правам моите рачни изработки. Така е. Имај уште еднаш убав ден и да ја поздравиш симпатијата од мене, така? Да. Може? Може. Се гледаме и слушаме нареден пат. Ајде, до гледање. Пријатно и се најдобро поздрав до твоите родители. Ние продолжуваме и понатаму со нашата програма. Тоа беше Кирил Георгиевски, кој што знае што треба да направи во својот живот, а тоа го прави убаво, интересно и примамливо за сите вас. Продолжуваме со нашата програма. До гледање. Во време, не време, во луда трка по пари, во виртуелен свет без идеали и секој наред.